ние како ВМРО-ДПМНЕ имавме еден предлог амандман, покрај тоа што ќе им се даде можност на ЕСМ како јавно предпријатие формирано од државата за работа во областа на енергетиката да можат и општините, јавните предпријатија и јавните установи за здравствени услуги исто така да повлекуваат би рекол количества на нафта од државните резерви, но само во услови на остар шок на накачување на цените на енергенсите. Сепак законот беше прифатлив за сите предвидени? Па не беше прифатлив заради тоа што ние сметаме дека не може да се носат делумно вакви решенија, треба да бидат малку пошироки за да се офатят што е можно повеќе институции, така да го проследивме, утре очекуваме една сериозна дебата на пленарната седница и ќе видиме како ќе се изјасне.